Добра вечер, почитувани гледачи, добре дојдовте во Што мисли народот на телевизија Стар. Понеделнички започнуваме со една од двете емисии кои што во текот на оваа недела ќе ги имаме и ќе имаме интересна тема, бидејќи знаете дека вообичаено пензионерите се една од најранливите категории на граѓани, кои што секоја година, меѓутоа, ова многу повеќе ќе почувствуваат проблеми од сето она што е енергетска криза. Секогаш ранливите категории на граѓани најмногу ги чувствуваат последиците од кризите. Од многу аспекти имаме право да очекуваме интересен разговор оваа вечер со првиот човек, претседателот на партијата, кој што е партија на пензионерите, велиме, меѓутоа точниот назив ќе ви го кажем, Партија на обединети пензионери и граѓани на Република Македонија. Тоа беше. Ајде сега, Илија Николовски, председател на партијата? На пензионери. Само на пензионери. Само на пензионери. Добро сум кажал на почеток. На почеток. Зошто промена? Значи, за да се насочите само кон пензионерите? Ние, кога ја формираме партијата, размислуваме за име и јас и тогаш бев против да биде партија на обединети пензионери и граѓани, затоа што се сите граѓани, пензионерите се граѓани, меѓутоа една група иницијатори кои беа за формирање на партијата, јас покасно влегнав во тој иницијативен одбор, преовлада мислење дека треба да биде и граѓани на Македонија. После 4 години на годишното собрание ние променивме називот од Партија на обединети пензионери и граѓани на Македонија во Партија на пензионери. Меѓутоа, сега искрено да кажам, и оваа прилика е да ја искористам, јас размислувам да малце ребрендираме партијата и на наредниот конгрес или на наредното годишно собрание да во името да ги вклучиме и работниците. Така. И сега има повеќе мои размислувања, меѓутоа не би сакал јас да бидам тој, ние ќе консултираме луѓе кои се бават со маркетинг, луѓе со наука, да видиме, на пример, партија на пензионери и работници или здружени пензионери и работници, па обединети пензионери и работници, солидарност и така во таа, тоа се мои размислувања, али мислиме дека треба и работниците да ги опфатиме, затоа што во програмските цели на партијата, на нашата програма, поред пензионерите се опфатени сите маргинализирани општествени групи во оваа држава, не само пензионерите и работниците со ниски примања, сите кои се ранливи категории, па и студентите и така натаму. Значи, ние не сме партија која е врзана само за пензионерите, него сме врзани и за луѓе, и за фамилиите на пензионерите, за нивните деца, нивните внуци, али со формирањето на партијата сакаме да докажеме дека политиката порано се занимаваше со пензионерите, но без пензионерите, а ние имаме легитимно право, благодарение на нашиот минат труд, кој сме учествувале во формирањето, градењето на оваа држава, да се занимаваме и ние со политика, а не политиката со нас да се занимава. Од тука го црпиме тој легитимитет и од искуството на другите ЕУ простори и другите земји во Европа, каде што има слични такви партии. Што викаат Србите, што јужни е тужни, и ние сме последни од бившите ЕУ простори кои формираме таква партија. А инаку и во претходното ваше гостување кажувавте за многу позитивни искуства на партии на пензионери во некои држави од екс-ЈУ кои што постигнале многу завидни резултати. Во Хрватска не може да се формира влада без пензионерите. Во Словенија увек има, односно во Хрватска има три до четири пратеници, Словенија во претходниот состав, сега не знам точно, а од 90 пратеници, 11 беа од партијата на пензионери и од тие 11, четири министри има. Значи, пензионерите треба да знаат, ако сакаат да имаат легитимни претставници, да гласаат и да сфатат дека партијата на пензионерите е легитимен претставник кој се бори за нивните права, статусни и социјални права во ова општество. Секако дека постои Сојуз на пензионери, меѓутоа Сојузот на пензионери е невладина организација. Не може да учествува во креирањето, носењето на законски решенија. А ние, откако ја формираме партијата, неколку закони сме прогурале директно како предлагачи. Например, ево да го земеме законот за важење на возачките дозволи. Кога до формирањето на партијата, возачките дозволи важеа до 64, односно 65 години. Ние прво се избориме да се продолжи на 70, сега на 75 години, со тоа што досега на 3 години се вршеше лекарски преглед, сега е на 5 години, за обновување на 5 години. И сите се задоволни, само приватните лекари не се задоволни. Сега до 75. После вика некој, а што после 75? Лекарски преглед, па на 80. Доживотно. Да. А некој вика, што после 80? Викам, кој преживеа на 85? Е, така. А зошто не? Зошто не? Во секој случај, значи, тоа се некои законски решенија, тоа е вредноста, предностите. И други закони, на пример, закон околу дискриминираните полицајци, дискриминирани воени лица, ние учествуваме во законот за стечајци, за законот за гарантиран на студентски оброк, за законот во нашата програма, законот беше за социјална пензија, ето се не Значи, повеќе за оние маргинализирани групи, она што се однесува на нив, ранливи би се рекло. Ранливи категории. Така. Добро, во секој случај, друго е кога се учествува во донесување на одлуки и закони. Директно, ево, сега јас сум предлагач на два закона, конкретно пред тоа беше за откуп на становите од поранешната ЈНА за воените лица, кои не беа го откупени. Сега сум има предлагач за закон за такви станови во полицијата кои ги немаат откупено станови. Закон за јавни набавки во одбраната, во внатрешни, така, јас сум еден од предлагачите. Тоа се предностите кои што веќе реков. Да, да, спомнавте директно. Така, тоа е работата што ја работи партијата на пензионерите. Го споменавме Сојузот на пензионери и Здруженијата на пензионери. Се прави понекогаш на некој начин забуна во тоа што се работи. Меѓутоа, разликата е голема. Ние сме политичка партија и сакам гледачите да знаат дека ние немаме искористено ни еден цент од чланарината која ја плаќаат пензионерите. Да не, оти некој ќе вика, а, лапате нашата чланарина. Да, се мешаат понекогаш ги мешаат работите. Но доаѓаат до вас и работите кои што, еве, и Сојузот на пензионери ги има како своја мака, и доаѓаат и до вас и има реакции, обиди за решение. Имаме ние неколку прашања кои што ги поставија и гледачите веќе од порано. Но прво да одиме со ова, предстои навистина една тешка зима и мерки има кои што се најавуваат за поддршка на пензионерите, учествувате веројатно во донесување на тие законски измени, односно треба доправа да дојдат, ако не се лажам, денеска законот. И дали тоа ќе биде доволно за пензионерите? Како очекувате вие и како ќе се борите за да ја пребродат оваа криза полесно? Значи, никој пат не е доволно, да се разбереме. Ние, како партија, и јас имав неколку пратенички прашања, поред редовното усогласување на пензиите, неколку пати потенцирав дека на тие со моето барање беше се што има пензија испод просечна пензија да добијат социјални пакети како помош на овие загрозени пензионери. И денеска е на дневен ред тој закон за ранливите категории. Во тој закон сите пензионери кои имаат пензија од 11.525 денари до 14.000, тие ќе добијат следните 4 месеци по 1500 денара. Така. Во наредните, тоа, додека пак пензионерите чија и пензија изнесува од 1500, односно 11.526 до 14, тие ќе добијат по 750 денара наредните 4 месеци по 3000 денара. Така, оние со најниските што се под 11.500, тие добиваат по 1500 4 месеци, да, оние до 14, да. Со оваа мерка се опфатени околу 135.000 пензионери и сакам да потенцирам дека треба да знаат пензионери дека партијата на пензионери се залага и сум сигурен дека во тоа ќе успееме, дека после 4 месеци ќе уследат нови социјални мерки, зависно од можностите на владата, али ќе има сигурно нови социјални мерки. И во оваа прилика сакам да потенцирам дека владата, на чело со премиерот Ковачевски, покажа вака конструктивен однос и како одговорен партнер, која имаше високо разбирање за проблемите на пензионерите и во рамките на своите можности овие обеќања ги исполни. Во оваа прилика исто така сакам да потенцирам, затоа што веќе прашаат пензионерите дали треба да поднесуваат некое барање и така натаму, не треба никакво барање да поднесуваат, по автоматизам ПИУМ ќе им исплати тие средства кои ги припаѓаат, не со пензиите, неколку дена после пензиите. Така да знаат пензионерите дека не треба да поднесуваат никакви барања. Ја користам оваа прилика исто така да кажам дека со овие мерки се опфатени и има и други мерки за ранливите категории, за сите приматели на загарантирана социјална помош, тие треба да примат 4 месеци по 3000, за самохрани мајки, така да околу 200, односно 350 милиони евра владата одвоила за овај пакет кризни мерки. Секако, рековме дека навистина тешка зима не очекува, се надеваме. Ако сакате, околу која сега усогласувањето, али они знаат, нема потреба колку е најниска, највисока пензија, тоа можеме. Така, така, веќе ги знаат своите пензии, колку им се. Меѓутоа, една работа и сигурно рековте и ве прашав и пред емисија, дека навистина, да, има и прашање, еве да го прокоментираме. Вели, дали е точно дека наспроти покачување има кратење на пензиите за 15%? Од каде вакво размислување меѓу граѓаните? Има ли некоја основа да се размислува вака? Нити некој размислува, нити такво размислување постои дека ќе има кратење на пензиите, тоа е некоја шпекулација, која некој центар на моќ најверојатно сака да створи замена, значи само може да има зголемување, односно сакам да потенцирам околу овие термини. Значи, во пензиските системи не постои термин зголемување на пензиите, него постои термин усогласување на пензиите. Два пати годишно ли одеше тоа, ако не се лажам? Кај нас е два пати годишно се врши усогласување на пензиите и тоа се врши усогласување да пензијата не изгуби на својата вредност во односот на растот на платите и растот на животните трошоци. Кај нас се врши два пати по законот за усогласување на пензиите во 1 март и 1 септември, и тоа е 50% од трошковите на живот и 50% од просечната плата. Е, сега, ако ги интересира пензионерите, а ги интересира, Да, секако. Тој модел е така наречен швајцарски модел. И за тоа има прашање, да го објасните на некој начин. Ако сакате, да, таков, можам да објаснам, да направам една компаративна анализа како е во бившите ЈУ простори, па и во Европа. Значи, ни во една земја нема линеарно зголемување, односно усогласување на пензиите. Тоа го имаше ВМРО неколку години, а не почитувајќи го членот 30. Линеарно сакате да кажете дека сите пензионери да добијат по 1000 денари. Значи, така не постои. Значи, не процентуално. Тоа никаде, тоа не постои. Значи, ВМРО неколку години го правеше тоа по 500, 600 денара, али при крајот на годината, немаше во почетокот на годината, иако има избори, може никој пат не било. Кога има избори, важни се пензионерите многу, да се разбереме, за жал. Значи, таков систем, 50-50, постои потпуно исти кај нас и во Србија. Во Словенија, ево, имам вака малце разработено. Во Словенија, усогласувањето на пензиите се врши на 1 јануар при секоја година со процент на порастот на платите 60%, кај нас е 50%, и порастот на индексот на трошоци 40% остварен во претходната година. Ова е, сакам на словенечкиот систем да се задржиме, затоа што партијата на пензионери го преферира тој систем. Покрај тоа, во Словенија се врши еднократно усогласување, значи ова е 1 јануари. Сега имаат второ еднократно усогласување на пензиите, така наречено летно усогласување на пензиите, и тоа е со примена на дегресивна скала. Ова е важно. Дегресивна, односно на помалите пензии, пензионерите кои имаат помали пензии, да им се дава повисок процентот на зголемување, а на овие со повисоки. Ние за да не стане голем јас од најниските до најголемите. Затоа што ние сега имаме јас голем настана, затоа што платите нагло растеа, а пензиите не. Партијата на пензионери се залага да минималната пензија биде 70% од минималната плата и се залагаме да се донесе закон за минимална пензија. Тоа би значило она што реков дегресивно зголемување, кога ќе се настане тој јас да ПИОМ ускочи да изврши еднократно нивелирање на пензиите. И во тој случај нема да има такво незадоволство. Значи, ние се за тоа залагаме да се донесе закон. Сега, тој износ не е 70%, него е 60%. Видите колкава е разлика. И измеѓу најниската и највисоката пензија има шест пати разликата. Тоа значи дека некој ако е во работен однос треба 6 месеци да работи да ја достигне таа. Меѓутоа, пензионерите да знаат тоа, дека тоа се многу мал број на луѓе, тие не прават никаков проблем, тоа се околу 60 луѓе кои имаат највисоки пензии. Така да некој вика, а, тие толку, толку се околу 60, беа 47, сега се точно, точно. Значи, со енормно, многу високи, што би се рекло, во однос на она што е просечно. Да, али се тоа многу, многу мал број. Во Србија, исто така како кај нас е 50%, 50%. Црна Гора врши 75 од трошоците и 25 од порастот на платите. Треба да знаат пензионерите дека е многу подобро да биде тој процент порастот на платите повисок, односно порастот на трошоците на живот. Во тој случај би имале поголем процент. И ние воглавно се залагаме за тој дел и бараме. Ево, ја сега најнови податоци немам, последното, али претходното, како изгледа бившите југ простори. Македонија имаше просечна пензија 265 евра. Црна Гора 292. Црна Гора е многу добра со пензиите. Србија 266, со 1 евро, 66 пред тоа ние бевме. Хрватска 412 евра. Меѓутоа, Бугарија, која е членка на Европската Унија, минималната пензија е уште помала него кај нас. Меѓутоа, Бугарите нагло во последно време ги зголемуваат пензиите, затоа што беа многу ептен. Да, кога читав, дури беше дури да се чуди, да, несфатливо. Максималните пензии за последната година за 136 пати зголемија, меѓутоа минималната пензија е 300 лева. 300 лева по 3 денара, тоа е 9000 денара. Значи, така направиле, практично она што не треба да се прави во тој поглед. Како ова е сврзано швајцарскиот модел на пензионерите? Значи, швајцарскиот модел е тој нашиот. И тоа е се смета за најпогоден модел. Меѓутоа, ние како партија сме за комбиниран модел, да повремено има нивелирање. И не само кај тие со најниските пензии. Вие имате, на пример, тоа нивелирање, најповолни пензии има тие што заминале од 2002 до, односно 92 до 2006 година. Тие од 2006 до 2015 имаат полош однос. Сменет е моделот или? Моделот истана, меѓутоа коефициентите. И сега имате, на пример, вие овака ситуација. На пример, да земеме некој инженер, заминал во пензија 2005 година. Сега некој техничар кој ќе замине има поголема пензија од него. Затоа што и коефициентот за горната граница по сегашниот закон се усогласува од денот на заминувањето на пензија. И ние вложуваме сега овие денови, бараме средба и се договориме со министерката за труд и социјала, тие проблеми да ги изложиме и има расположение и кај министерката и кај премиерот да има одредени промени. Да, би ве замолил тие прашања, можеби и после емисијата да ми ги оставите, бидејќи во среда гостинка ќе биде токму министерката за труд и социјала, така да можеме да го елаборираме пред нашите гледачи. Значи, јас мора да кажам дека сме ние задоволни и од премиерот, и неверојатно овака позитивен однос и министерката за труд и социјала и премиерот има кон пензионерите. Меѓутоа, тоа се можностите. Пензионерите мора да знаат дека треба да ја делат судбината со работничката класа и да знаат дека пензијата е економска категорија, а не социјална категорија, она што го јас потенцирам, да се даваат социјални пакети. Значи, не е, некој вика, замина, они добија високи пензии кога замина, меѓутоа сега зголемувањето да биде на сите. А ако е така, тие нема да вложуваат во пензиските фондови. Некој вика, зошто па ние да вложуваме повеќе? Така. Некој кажува дека цел живот издвојувал и си размислува. Ја сега еден пример да ви кажам. Така. Од Зрновци со еден бизнисмен кој има седум-осум автобус. И разговараме и вика, кај мене возачите примаат по 2000 евра плата. Викам, колку ти плаќаш допринос за нив? Вика, а на минимална плата и за нив и за мене. И викам, и после ќе се бунат и они и ти, зашто имаат мали пензии. За жал, тоа е така. За жал, тоа е, така одат работите. Да, да, да. Овде имаме една таква ситуација која што говори за непочитување на полнење на тој дел од Поред ова, ние како партија имаме и други залагања за пензионерите, на пример, подобрување во доменот на здравствените услуги, зголемување на лимитот за болничко лекување. Сега, до 14.000 се ослободени пензионерите од плаќање на болничко лекување. Ние се залагаме за почеток тоа да се дигне на 18.000, а со тек на времето да бидат потполно ослободени. Онда субвенционирање на лечење на пензионерите во приватни болници, во приватни болници кога е тоа изнудено, на пример сега за време на ковид кризата кога мораше да одат, да се тоа субвенционира. Проширување на правата на стоматолошка заштита. Министерството за здравство да изработи нова листа на лекови кои се на товар на фондот. На фондот, затоа што таа постоечката листа е 15 години стара. Значи, ни во една земја во Европа нема да, каде што е толку стара. Поширок опфат на пензионерите за бесплатна вакцинација. Сега е вакцинација за грип. Да, актуелно има интерес кај Има и други, да се спречи дискриминацијата на пензионерите од страна на банките кои ги, према пензионерите има при подигање на кредити, имаат разни лимити, провизии и така. Однака има дискриминација при осигурувањето. Сега, ако е некој од 65 години постар, а вика, треба да плати повеќе или нема да го осигурат. Онда субвенции при сместувањето на пензионерите во домовите, во пензионерските домови, па и контрола на кој начин, по кои критериуми ги примаат, затоа што има тука страшни злоупотреби. Кога веќе рековте, интересно е секоја година, токму околу, значи, сепак се со намален имунитет пензионерите и добро е да се вакцинираат против грип. Меѓутоа, често пати се случува на брзина да ги снемат тие вакцини, па да речат, нема веќе термини. Е, па како овде да се помогне на пензионерите? Па затоа ние да се прошири листата и да бидат бесплатни вакцини за пензионерите. Тоа. Така. Имаме, ја имам пратеничко прашање, поставување. Има одговор на него? Па, одговор има дека ќе се разгледа и така натаму, меѓутоа ја имам полно пратенички прашања поставено воглавном околу пензионерите. Така. Режија, одиме со реклами и се враќаме во вториот дел од емисијата. Ќе започнеме со уште едно горливо прашање поврзано директно со пензионерите, а потоа ќе го искористиме присуството на нашиот гостин, господинот Илија Николовски, и за други работи, бидејќи сепак во државава имаме и други актуелни работи, кои што партија, која што е во парламентот, ги третира и учествува во одлучувањето за нив.